Денес има повеќе компании и потенцијални инвеститори, каде што ќе го презентираме концептот за гасификација на Скопскиот регион. Исто така, на кратко ќе го презентираме и концептот за гасификација на останатите два региони во Македонија. Има поголем број на компании што имаат пројавено интерес, постојано поставуваат прашања, како што и кажав пред две недели, сѐ уште е рано да очекуваме поднесување на документација, бидејќи знаете тоа треба да се случи некаде во месец мај. Сите економски промотори и амбасади наши се вклучени во анимирање на компаниите и на неделна основа добивам информации и од промоторите и од амбасадите од аспект на интересот. Има многу прашања, тие прашања има тим кој ги одговара, така да очекувам дека ќе има поголем број на компании кои ќе достават апликација за да се квалификуваат во вториот круг, што потоа би значило најголем дел од тие компании ќе дават и финансиски понуди. Како бизнис заедница перманентно ја истакнуваме потребата од зголемување на постојната потрошувачка на природен гас и во таа насока се залагаме за реализација на проектите на Владата на Република Македонија за интензивирање на овој процес, процесот на гасификација, како и натамошен развој на природниот гас во Република Македонија. Тоа од еден аспект, а од друг аспект исто така самиот процес на гасификација во државата, односно развојот на гасоводната инфраструктура, ќе има секако и позитивно влијание на голем број стопански сектори кои што ќе бидат вклучени во неговата изградба.